На 2 август започнува овогодишната ловна сезона на прелетен дивеч. Ловците ке ловат на прецизно определени ловишта поради присуството на земеделците во полинјето. Во ловното дружение Осогово вела дека бројноста на дивечот е збогатена во однос на претходните години, што се должи на зголемените активности на ловочуварската служба и на дисциплината на ловците. Традиционално, секако и секоја година, ловното дружение Осогово Кочани на 2 август започнува ловната сезона на прелетниот дивеч, што значи дека ќе се лови препелица, грлица, див гулаб, шатка. Тоа се значи миротарски птици што доаѓаат и заминуваат. Ке се лови на терените на потекот на левиот појас од течението на река Брегалница, на потекот од Зрновски мост до Тернски мост и еден мал помал терен во Банско. Удружението апелира до ловците и до земеделците на зголемена внимателност кога се ноѓаат во полињата и во ловиштата, бидејќи бујната вегетација може да биде мощна опасност.